Владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во овие две години стави значаен акцент на капиталните и инфраструктурни проекти во третата изборна единица и во истокот на државата. Денеска сме во Кривопаланечко на увид на фактите, на проектите, на патиштата кои што интензивно се градат како резултат на политиките на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Во овој регион се гради еден од четирите експресни патишта кои што моментално се градат во државата. 58 милиони евра се одделени и се планираат и се инвестираат во експресниот пат Ранковце, Длабочица, Крива Паланка. Тоа е огромна капитална инвестиција за целокупниот регион и за нашето поврзување со Бугарија и со Европа. Покрај ова, во овие две години, 20 милиони евра, рекордни 20 милиони евра се инвестираат во над 73 километри патишта кои што се рехабилитираат, доградуваат или кои што се градат во овој регион. Само што завршува рехабилитацијата на 22,7 километри од постојниот пат Ранковце — Крива Паланка во износ од 2,6 милиони евра. Започна изградбата со доградба на трета лента, со четири нови мостови на патот Крива Паланка — Деве Баир, меѓународен пат кој што не поврзува исто така со Бугарија и со Европа. Тука инвестираме 13 милиони евра во 13 километри дополнителни патишта. Во текот на месец мај завршува тендерот за уште една нова инвестиција во овој регион, а тоа е еден од најлошите патишта во државата, од село Узем до најголемиот објект во градот кој што вработува стотици наши граѓани. Тоа е рудникот Тураница. Околу 2,3 милиони евра ќе се инвестираат во рехабилитација на овој пат од 7 километри. Преку програмите на јавното претпријатие за државни патишта и преку Македонија пат, дополнително во овој регион се инвестираат околу 1,5 милиони евра минатата и оваа година во рехабилитација на патишта кои што не биле рехабилитирани и по 40 или 60 години. Тоа е Крива Паланка — Огут, Крива Паланка — Голеш. Владата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во овој регион ги заокружува после многу децении овие рехабилитации, овие нови патишта кои што значат придонес за подобрување на квалитетот на животот на сите наши граѓани. Дополнително, преку програмите на останатите министерства, преку програмите на Министерството за земјоделство и на Платежната агенција, на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, заедно со општината, овде реализираме рекорден број на проекти кои што ги доби општината со проекти со кои што се конкурираше. Неколку проекти во износ од 3 милиони евра се инвестира токму во овој регион. 1,7 милиони евра е системот за наводнување на Славишко поле, кој што веќе започна со градба, и околу 1 милион евра за патишта, кои што особено значат за локалното население во овој регион. Односно, 20 милиони евра за над 70 километри патишта кои што се рехабилитираат, кои што се доградуваат, кои што се градат, 58 милиони евра за експресниот пат кој што се гради, Ранковце — Крива Паланка, и околу 3 милиони евра преку програмата за рурален развој и преку буџетот на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Почитувани граѓани, за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија зборот е збор. Сме го дале и ќе држиме. За нас зборот важи, она што ќе го ветиме, го остваруваме. Во овој регион се гради како никогаш досега. Крива Паланка се гради, зборот важи.